Аристотел вели дека додека го тресела треска, Александар ожеднел и се напил вино, а потоа паднал во бесознание и умрел на 30-тиот ден од месецот Дајси. Во дворскиот дневник неговата болест е опишана вака. На 18-ти Дајси спиел во бањата, зашто го обзела треска. Утредента најпрвин се задржал во бањата, а потоа се префрлил во својата одеја и го минал денот коцкајки се со медии. Доцна во ноките, повторно се капел, им принел жртви на боговите и нешто подкаснал, но цела ноќ бил жежок. На 20-ти, откако принел во обичаена жртва, лежејки во бањата го слушнал Неарх и неговото кажување за пловидбата и големото море. 21-виот ден минал како и предходниот, но кралот бил уште пожежок. Преку ноќ му се слошило, а утредента имал силна треска. Му го преместиле леглото, па додека лежал крај големиот рибник, разговарал со војсководците за тоа дека испразнетите заповеднички места треба да се пополнат со искусни луѓе. На 24-ти, повторно имал силна треска, но заповедал да го кренат, за да присуствува на жртвувањето. На највисоките војсководци им наложил да останат во предворјето, а на другите, таксијароси и пентаксијароси, да ноќеваат надвор од дворецот. 25-тиот ден го пренесоа на другата страна од дворецот. Спиеше малку, но треската не попушти. Тогаш кај него влегоа војсководците, но тој не можеше да зборува. По таква состојба беше и 26-тиот ден. Заради тоа, македонците помислија дека е веќе мртов и јурнаа на кај неговата врата и почнаа да викаат и да бараат од старешините да ги пуштат внатре. Најпосле вратата се отвори. И сите, еден по еден, молкум поминуваа покрај постелата на болниот Александар. Истиот ден го испратија Питон и Селевк во Сарапидовиот храм да прашаат треба ли Александар да се пренесе таму. Богот им одговори да остане таму каде што е. 28-миот ден од месецот Дајси, на квечерина, Александар ги склопи очите за секогаш. Плутарх. Периодот од смртта на Александар, 323-та стара ера, до битката кај Куропедион во 281 стара ера се нарекува време на диадосите, односно наследниците на Александар. Тоа е време во кое најистакнатите заповедници на Александар започнале меѓусебна борба за отцепување и освојување делови од државата со цел создавање на своји собствени кралства. Би се рекло дека во тој период, во обичаена состојба била војната, повремено прекинувана со мир. Бојна врева се слушала ни секаде низ кралството. Но судбоносните настани главно се случувале во Азија. Кралот е мртов. Да живее кралот. Со ваков проглас, карактеристичен за средновековните кралства, се истакнувал континуитетот на кралската власт, која од починатиот крал минувала врз неговиот наследник. За жал, во драматичните јунски денови во 323-та стара ера, македонците можеле да извикаат само кралот е мртов. Смртта на Александар била огромен удар за младата империја. Изградена од македонската Сариса, но обмислена и водена од големиот Александар, огромната држава не била подготвена за неговата ненадејна смрт. Но тоа и не бил ниту единствениот, ниту најголемиот проблем. Освен хелените, ниту еден покорен народ не се обидел да ја искористи смртта на Александар, па барем во прв миг не бил доведен во прашање обстанокот на државата. Но на секоја империја треба владетел, а судбината сакала во смртниот час на Александар
да нема ниту еден соодветен наследник од кралската куќа на Аргеадите. Затоа главното прашање не било кој бил најдостоен, туку кој воопшто би можел да го заземе местото на незаменливиот Александар. Од една страна Роксана била бремена, но никој не можел да знае дали носи машко или женско бебе. Дури и кога би било момче, би минале години пред нејзиното дете да биде способно да владее самостојно. Од друга страна пак, тука бил и Аридај, синот на Филип II и брат на Александар. Но тој имал слабо здравје, веројатно и ментален хендикеп, па не бил во состојба да владее самостојно. Ова бил главниот проблем кој морале да го решат македонските првенци и војската во Бабилон. На седницата на првенците биле спомнати повеќе решенија, да се почека, да се види дали Роксана ќе роди машко дете. Пердика во меѓувреме да ја земе власта во своји раце како регент, да се формира некаков вид на здружена управа. Редоследот на настаните не е сосема јасен, но се чини дека додека првенците се советувале, фалангата останала верна на духот на својот основач Филип II, па се изјаснила за неговиот син Аридај. Малку недостасувало да избие судир помеѓу пешадијата и оној дел од војската што застанал на страна на првенците. За среќа, граѓанската војна била избегната во последен миг. Било постигнато компромисно решение. Аридај бил прогласен за крал и го зел името Филип III. А доколку Роксана родела машко дете, момчето би било негов наследник. По неколку месеци, Роксана родила момче кое било наречено Александар IV. Втолиот проблем бил како да се поделат главните функции во државата. Особено зашто и на Филип III му требал заштитник. Во овој случај, војската и првенците во Бабилон морале да имаат на ум уште две нешта. Голем дел од македонската војска се наоѓал со Антипатар во Македонија, а 10.000 ветерани под заповедништво на Кратер биле на пат кон родната земја. И Антипатар, и Кратер, да не заборавиме, биле меѓу најугледните и најистакнатите македонски војсководци. Сето ова пак морало да се земе во предвид кога се решавало за распределбата на функциите меѓу македонските првенци. Положбата на Антипатар била сосем јасна, тој и натаму останал главен стратег, должност што ја извршувал уште од мигот кога Александар заминал во Азија. А како кралски наместник, Антипатар ја имал и воената и цивилната власт во европските територии од кралството. Односот помеѓу Пердика и Кратер не е сосем јасен и се уште ги збунува современите научници. Нема сомнеш дека Кратер добил висока функција, тој веројатно бил и прогласен за заштитник на кралевите. Но не се знае што точно опфаќал оваа должност и на кој дел од кралството се протегала. Во секој случај се очекувало дека Кратер ќе замине во Македонија, каде што бил испратен од Александар. Пердика го искористил и отсутството на Кратер и Антипатар, и каква и да била неговата законска положба, во овој миг тој бил главен човек во азијскиот дел од кралството. Со него кралското семејство било и кралската војска. Најистакнатите соработници на Александар станали управители на разни сатрапи во кралството, што барем за известно време била избегната отворена граѓанска војна. Сепак, само времето можело да покаже дали решенијата од договорот во Бабилон ќе им одолеат на сплетките и амбициите на македонските првенци. Во тој момент, иако владееле меѓусебна сомничаност и недоверба, се уште никој не се осмелувал отворено да тргне против другите соперници. Додека првенците во Азија се занимавале со овие прашања, Антипатар морал да го вкрсти оружјето со нова коалиција на хелените, предводена од Атина и од Ајтолскиот сојуз. Уште последните одлуки на Александар додека бил жив, предизвикале незадоволство кај хелените, а кога се разбрало за неговата смрт, непријателите на македонската власт решиле да го искористат моментот и да го нападнат Антипатар. На чело на сојузничката војска застанал атинјанинот Леостен, кој бил искусен и способен заповедник. Изгледа дека во прво време Антипатар го подценил непријателот. Иако неговата војска била помалубројна, тој се обидел да ги пробие сојузничките сили кај теснецот Термопили и токму тогаш извонредната тесалска конјаница, која многупати се прославила во големите битки на Александар, минала на страната на сојузниците. Соочен со ова, Антипатар морал да се повлече во тесалскиот град Ламија и токму тука да чека засилување од Азија.
Зашто се додека ја контролирала Ламија, сојузничката војска не можела да се пробие во Тесалија и морала да троши време и сили за да го опсади градот. Токму времето било луксус кој сојузниците не можеле да си го дозволат. На сите им било јасно дека ако Антипатар издржи и ги дочека македонските засилувања од Азија, судбината на сојузниците ќе биде запечатена. Македонците биле мајстори во обсадните техники, па хелените залодно се обидувале да го освојат опкружениот град. Дополнителен удар била смртта на Леостен, кој паднал во еден од судирите околу градот. На почетокот од 322-та стара ера, прв на помош на Антипатар му дошол македонскиот заповедник Леонат, сатрапот од Хелеспонтската Фригија. Леонат загинал во бојот против здружените хелени, но самата појава на неговата војска ги принудила хелените да ја кренат обсадата на Ламија. Антипатар ги собрал остатоците од поразената војска на Леонат, па се повлекол во Македонија. Во меѓувреме, на сцената се појавила и македонската флота, која под заповедништво на вештиот Клејтос два пати ги поразила атињаните, најпрвин кај Абидос, а потоа и кај Аморгос. Набаргу пристигнал и Кратер со неговите прекалени ветерани, па исходот на војната станал сосем известен. Есента 322-та стара ера, Антипатар и Кратер ги поразиле хелените во бојот кај Кранон. Се предале сите хелени, освен ајтолците. И токму кога Антипатар и Кратер се подготвувале да ги покорат и нив, кај нив пристигнал Антигон Еднокиот со вознемирувачки вести за однесувањето на Пердик. Во таа ситуација, македонските војсковоци решиле да ги остават ајтолците неказнети и да се подготват за преминување во Мала Азија. Во тој миг се чинало многу поважно да се излезе накрај со Пердика, но одлуката да не се заврши докрај приказната со ајтолците, подоцна ќе има сериозни последици за Македонија. Пердика излегол како неспорен победник во договорот во Бабилон, но неговата положба била многу несигурна. Неговиот авторитет зависел од верноста на македонските сатрапи и од тоа колку ќе биде способен да им ја наметне својата волја на оние што ќе му одбијат послушност. Затоа, веднаш по Бабилон, Пердика побрзал да ја побара раката на Никаја, една од керките на Антипатар. Целиот план се оддолжил поради ламиската војна и дејствијата на Пердика во Кападокија во 321-та стара ера. Пердика конечно најпосле се нашол во градот Сарди, каде пристигнала и Никаја. Во меѓувреме пак, Кратер се оженил со Фила, другата керка на Антипатар. Иако се остварил бракот помеѓу Пердика и Никаја, Антипатар, Кратер и Пердика во тој миг тројцата најмоќни луѓе би биле врзани во сродство, што пак би обезбедило мир и стабилност во државата. Но токму тогаш се нанижале настани кои го предизвикале првиот судир меѓу заповедниците на Александар. Дел од нив се изродиле токму од оваа несигурна позиција на Пердик. Александар III јасно ставил до знаење дека сака неговото тело да почива во оазата Сива. Било јасно дека местото на кое ќе почива големиот Александар ќе има посебно значење. Но оазата Сива се наоѓала во Египет, која пак била под контрола на Птолемај Лагов. Птолемај бил близок пријател на Александар, уште од детството и се истакнал во текот на походот во Азија. Во Бабилон ревносно се залагал да го добие на управување Египет. Меѓутоа, политиката на Птолемај станувала се понезависна од централната власт и од Пердика. Затоа Пердика решил наместо во Сива, Александар да биде погребан во гробница на македонските кралеви во Аига. Подготовката на свечената поворка и на саркофагот на Александар траеле цели 2 години. И кога најпосле започнало последното патување на Александар, Птолемај во договор со заповедникот на поворката успеал да го грабне телото кое привремено било погребано во Мемфис. Со овој чин Птолемај отворено им покажал верност на Пердика и на централната власт. Ако сакал да ја задржи контролата над азискиот дел од империјата, Пердика морал веднаш да го казни Птолемај за неговото пркосно однесување. Истовремено Пердика се соочил со нови и неочекувани предизвици. Овој пат предизвикот дошол од домот на Аргеадите. Имено недостигот од способни мажи во владетелската куќа бил надокнаден со присуството на повеќе амбициозни и мошне способни жени. Кинана, керката на Филип II, решила да ја ожени керка си Адаја за Филип III, Аридај.
Ова значело дека непосредното влијание на Пердика над кралот ќе се намали, па тој решил да ја убие Кинана. Но бракот најпосле се остварил, а Адаја го земала името Евридик. Настанот што дефинитивно ја предизвикал првата пресметка меѓу заповедниците на Александар, било пребегнувањето на Антигон Еднокиот од Мала Азија во Македонија. Антигон одбил да му помогне на Пердика во кампањата во Кападокија, па исплашен од одмазда, пребегал кај Антипатар и Кратер. А пред тоа, Олимпијада ја испратила својата керка за да се омажи со Пердика и кога Антигон пристигнал, јавил дека Пердика ја одбил раката на Никаја и наумил да се ожени со Клеопатра, сестрата на Александар III. Не знаеме какви биле вистинските намери на Пердика, но сензационалната вест што ја данал Антигон веднаш го поттикнал Антипатар и Кратер да го нападнат Пердика во Азија. Пердика во тој момент проценил дека Птолемај сепак представува поголема опасност за него. Затоа со главнината од војската и со кралот заминал за Египет. Одбраната на Мала Азија му била доверена на Евмен од Кардија, поранешниот секретар на Александар. Во судирот со Кратер, Евмен успеал да извојува победа, а Кратер паднал на бојното поле. Остатоците од поразената војска му се придружиле на Антипатар, кој продолжил кон Сирија. Во некое друго време, ваквата победа би ја зацврстила положбата на Пердик. Но тој не дочекал да ја чуе веста за победата на Евмен. Неговиот напад на Египет многу брзо се изродил во воена катастрофа. Не само што Птолемај вешто ја водел одбраната на својата сатрапија, туку при обидот да го премине на дојдениот Нил, Пердика загубил неколку илјади војници. Во тие услови, неговите заповедници сковале завера и губиле. И така, речи си во исто време, од историската сцена исчезнале двајцата најмокни луѓе во тоа време. Како одговор на тоа, во 321-та стара ера, главнината од војската и заповедниците се собрале во Трипарадис, во северна Сирија. Тука, во напната и жестока атмосфера, се решавало за новата прераспределба на должностите на сатрапиите. За регент бил избран Антипатар, што значело дека кралското семејство ќе се врати во Македонија. Птолемај ја задржал управата над Египет, а Селевк, кој играл главна улога во заверата против Пердика, ја добил Бабилонија. Антигон бил назначен за стратег на Азија со задача да ги разбие останатите сили на Пердика во прв ред Евмен, а за негов заменик бил поставен Касандар, синот на Антипатар. Откако бил постигнат договорот во Трипарадис, Антипатар се повлекол во Македонија. Заедно со себе ги повел и Филип III и малиот Александар IV. Наскоро пак, по враќањето во 319 година стара ера, Антипатар починал, наречи си 8-10 годишна возраст. Неговата смрт била страшен удар за домот на Арегеадите. Антипатар бил вешт и способен наместник во служба на македонските владетели уште од времето на Пердика III. А над се, тој бил безрезервно верен на владетелската династија. Како што ќе покажат настаните, малкомина од дијадосите ги делеле неговите обзири и лојалност. Со смртта на Антипатар го снемало и последниот заповедник од старата гарда на Филип II. За свој наследник, Антипатар го назначил Полиперхонт. Заменик на Полиперхонт требало да биде Касандар, кој поради лошите односи со Антигон, наскоро се вратил во Македонија. И Полиперхонт бил дел од старата гарда. Но ги немал изворедните способности на другите дијадоси, затоа не е случајно што се до заминувањето на Антипатар и Кратер во Мала Азија, тој не добивал никакви посебни заповедништва. Во прво време, Касандар го сокривал своето незадоволство и презирот кон Полиперхонт, но наскоро почнал да агитира против стариот наместник. Успеал да придобие дел од сатрапиите, како и оние хеленски градови, каде владееле олигарси поставени од неговиот татко. Меѓу другите градови, Касандар успеал да ја преземи Јатина. Потоа заминал кај Антигон во Азија, Антигон пак го заборавил претходното непријателство и му излегол во пресрет, му дал флота, војска, со која Касандар се вратил во Пиреј. На страната на Антигон и Касандар застанале и Лисимах и Птолемеј.
Полиперхонт се нашол во политичка и воена изолација. Соочен со таква состојба, тој прво се обидал да ги предобие хелените. За таа цел издал проглас со кој објавил ослободување на хелените и враќање на демократското уредување за сите неприлики од претходните години, тој го обвинил антипатар. Пред да успеат атињаните да се ослободат од македонскиот гарнизон, Касандар се вратил со воената сила што беше му ја дал Антигон и успеал да загосподари со приликите. Полиперхонт безуспешно се обидал да го обсади градот, а потоа се повлекол на Пелопонес, каде исто така ништо не постигнал. Додека настаните во Европа добивале драматичен тек, во Мала Азија Антигон ја привршувал војната против Евмен, кој цела една година бил под опсада во утврдувањето Нора. Кога чул за смртта на антипатар, Антигон помислил дека е подобро да го придобие Евмен на своја страна, па му понудил припатливи услови за да се предаде. Но таквото помирување многу кратко траело. Во својство на регент, Полиперхонт му порачал на Евмен да ја продолжи борбата против Антигон во име на македонските кралеви. Писмо со слична содржина му испратила и Олимпијада. Поттикнат од сево ова, Евмен се повлекол кон горните сатрапии и почнал да собира нова војска за борба против Антигон, кого го сметале во исто време за узурпатор. Со ова, Полиперхонт барем привремено успеал да го неутрализира Антигон, кој пак сега морал да го тргне Евмен. Како заштитник на кралскиот дом, Полиперхонт ја повикал Олимпијада да се врати од Епир во Македонија и да се грижи за малиот Александар IV. Со тоа кралскиот дом бил втурнат во виорот на борбите на дијадосите. Токму тоа, на крајот, ќе ја предизвика и пропаста на кралското семејство. Што и да мислел да постигне со повикувањето на Олимпијада, Полиперхонт најпосле сватил дека тоа направило повеќе штета од што корист. Амбициозната и сурова Олимпијада наскоро ги предизвикала првите убиства во домот на Аргеадите. Евридика Адаја, која се плашела од враќањето на Олимпијада, издала проглас со кој наместо Полиперхонт за регент се назначува Касандар. Но војската што ја испратила против Олимпијада ја сменила страната и застанала до мајката на Александар Велики. Олимпијада ги затворила Филип III и Евридика Адаја. Веднаш потоа, во 317-та година од старата ера, заповедала кралот да биде убиен, а Евридика морала да се самоубие. Но низината одмазда не застанала тука. Биле убиени и пријателите и роднините на Касандар, вклучувајќи го и неговиот брат. Според изворите, приближно 100 истакнати македонци паднале како жртва на суровоста на Олимпијада. Ваквото однесување на Олимпијада му ја олеснила работата на Касандар. Истата година тој тргнал од Пелопонес и влегол во Македонија, а Олимпијада се утврдила во градот Пидна. Обсадата траела до пролетта идната година. Полиперхонт не успеал да помогне на Олимпијада, па на крајот препуштена сама на себе, таа морала да се предаде. На поттик на Касандар, роднините, односно жртвите на теророт на Олимпијада, ја обвиниле, а веднаш потоа и ја убиле старата кралица. Полиперхонт, кој се покажал како мощен способен наместник, морал да се повлече на Пелопонес. Е сега Касандар цврсто ја контролирал состојбата и успеал да завладее со цела Македонија. Роксана и малиот Александар IV веднаш биле испратени во Амфипол, каде се нашле во заточеништво подалеку од очите на јавноста. Филип III, Евридика и нејзината мајка биле свечено погребани во кралската гробница во Ајга. За да ја даде легитимитет на својата нова позиција, Касандар се оженил со Тесалоника, керката на Филип II. Во нејзина чест, наречен бил и новиот град, што Касандар го основал во Термајскиот залив, а уште пред тоа, на местото на старата Потидаја, бил основан нов град, кој го добил името Касандреја. Обичајот градовите да го носат името на својот основач бил започнат уште од Филип II, продолжен од Александар Велики. Со тоа што на овој град му го дал своето име, Касандар се представувал како нивен наследник. Додека Касандар се борел за власт во Македонија и Хелада, во Азија се водела жестока борба помеѓу Антигон и Евмен. Евмен успеал да собере значителна војска, подпомогната со сребрените штитови, кои биле ветерани уште од кампањите на Александар Велики. Оваа епска борба се водела на Иранската висорамнина. Се биеле две нерешени битки кај Парајтакена во 317-та година и кај Габиена на почетокот на 316-та стара ера. Во текот на битката кај Габиена,
Војниците на Евмен останале без багажот и семејствата кои биле заробени од Антигон. Поради тоа, тие го предале Евмен и минале на страната на Антигон. Иако Антигон и неговите соработници барале да се поштеди Евмен, мнозинството од војската сакало да се исполни одредбата Трипаридис, кога Евмен бил прогласен за предавник и осуден на смрт. Со смртта на Евмен, од историската сцена слегол последниот диадох кој сакал да ги заштити и да ги зачува правата на владеачката династија. Со победата над Евмен, Антигон воспоставил контрола над целиот азиски дел од државата на Александар. Тогаш почнал да се пресметува со сатрапите што застанале на страната на неговиот противник. Меѓу сменетите сатрапи бил и Певкеста, кој своевремено му го спасил животот на Александар. Во таква атмосфера, Антигон се вратил во Бабилонија, со која управувал Селевк. Селевк е еден од оние диадоси кои се издигнале доцна во походот на Александар. Дури во 326-та стара ера, во текот на битката кај Хидасп, за прв пат се спомнува како заповедник на одред Хипасписти, а подоцна заповедал и со целата фаланга. Тој ја добил на управување Бабилонија со договорот на Трипаридис, додека трајала борбата против Евмен, Селевк му останал верен на Антигон, но меѓу нив најпосле дошло до судир, па Селевк побегнал кај Птолемај. Тука продолжил да агитира против Антигон. Другите сатрапи и онака вознемирени од наглото издигнување на Антигон го поддржале Селевк. Така била создадена третата коалиција, во која Касандар, Лисимах, Птолемај и Селевк застанале против Антигон. Сојузниците поставиле такви барања што Антигон не можел да ги прифати. И со тоа повторно започнале борбените дејствија. Во 315-тата стара ера, додека го обсадувал фоиникискиот град Тир, Антигон пред целата војска истапил со проглас во кој го обвинил Касандар за низа престапи. Убиството на Олимпијада, затворањето на Александар IV и Роксана, принудната свадба со Тесалоника, обнавувањето на Теба и Касандреа, згора на тоа, побарал од него да му се подчини како на регент, а ги прогласил сите хеленски градови за слободни и без туѓински воени посади. Но овој проглас бил само пропаганден чин и немал реални ефекти. Тоа што Антигон објавил слобода за хеленските градови му донело популярност во Хелада и ја усложнило положбата на Касандар, но во суштина, Антигон воопшто не можел непосредно да интервенира во Европа. Најголем успех постигнал во Егеот, каде станал покровител на така наречениот сојуз на островјаните. Уште пред тирскиот проглас во копнена Хелада влегол во сојуз со Полиперхонт и неговиот син Александар, кои се уште контролирале делови од Пелопонес. Но работите не оделе според новите планови. Касандар успеал да ги придобие, дури и Александар Полиперхонтов, и да го сврти против собствениот татко. Во текот на 312-тата стара ера, Касандар се обидел да го нападне Антигон во Малоазиска Карија, но нападот завршил неуспешно. Затоа пак Антигон ги продолжил действијата во Мала Азија. Но, ваквиот развој на настаните сосема неочекувано предизвикал сериозна криза и пораз од кој Антигон никогаш повеќе не се опоравил. Додека тој действувал во Мала Азија, заштитата на Сирија и Бабилонија му ја доверил на неговиот млад син Деметрий, подоцна наречен Обсадник. Ова пак го искористиле Птолемај и Селевк и навлегле во територијата на Антигон. Наспроти советите на неговите заповедници, темпераментиот Деметрий решил да се судри со далеку поискусните противници. Битката се случила кај местото Гадза во 312-та година. Деметрий претрпил тежок пораз и морал да се повлече во северна Сирија. Ова го искористил Селевк, тргнал кон Бабилонија со еден одред што му го дал Птолемај. Соочен со можната загуба на Бабилонија и горните сатрапии, Антигон се обидел да склучи мир со другите диадоси. Набаргу бил постигнат мировен договор со кој Антигон им го признал на другите правото да владеат со земјите на кои се затекнале и ја ограничил својата власт само на Азија. А за да си го сочува образот пред хелените, тој настојувал да се спомне и тоа дека хеленските градови ќе бидат автономни. На сите им било јасно дека мирот нема да потрае. Од една страна на сојузниците им требало време за да се подготват за идните борби, Антигон пак до тогаш требало да собере сила за борба против Селевк.
Се на се, во тоа време Антигон морал да биде задоволен од развојот на настаните на истокот. Селевк не се спомнува во договорот. Сојузниците, веројатно, решили да го препуштат на собствената судбина. Но резултатот бил неочекуван. Не знаеме како течеле борбените действија, но нивниот исход е очигледен. Антигон бил поразен. Морал да се повлече од Бабилонија и да му ги остави горните сатрапии на Селевк. Ова бил сериозен стратешки и економски удар за Антигон. Не само што останал без половина од економските ресурси, туку наеднаш се нашол опколен од можни непријатели. До тоа време, непријателите на Антигон не можеле да ги издржат силите, а тој пак можел да бира на кого прво ќе удри. И наеднаш неговата положба станала особено ранлива, зашто истовремено се соочувал со напади и од исток, и од запад, и од југ. Откако Селевк почувствувал дека цврстоја контролира Бабилонија, продолжил и се фатил со контрола на горните сантрапии. Тој ја минал реката Инт, но му било јасно дека никогаш нема да може да ги контролира овие далечни земји. Затоа склучил договор со индискиот владетел Чандрагупта во замена за територии. Индиецот му дал на Селевк 500 слонови, кои ќе имаат важна улога во понатамошните борби. Една од одредбите во договорот од 311-та стара ера била дека Касандар ќе остане стратег на Европа се до полнолетството на младиот Александар IV. Александар веќе имал 12 години и неговото полнолетство полека се приближувало. Иако владењето на Александар IV би им пречело на сите дијадоси, последиците прв ги почувствувал Касандар, кој владеел во Македонија. Колку што неговиот татко Антипатар бил безусловно верен на династијата Аргеади, толку Касандар бил исполнет со омраза, која тлеела во него уште една немила средба со Александар Велики. Затоа, тој заповедал Роксана и малиот Александар да бидат убиени. Долго време ово убиство било држано во тајност, зашто Касандар се плашал од реакцијата на луѓето што се уште ја поддржувале династијата. Така згаснала династијата на Аргеадите, која го предводела Македонското кралство уште од неговите мугри. Договорот од 311-та стара ера и убиството на младиот престолонаследник ја означиле дефинитивната поделба на огромната држава на Александар Велики. Диодор го опишува однесувањето на дијадосите што требале да ја наследат и да си ја поделат власт. Секој од нив што владеал со народи и градови во себе имал надежи за кралство, а териториите што им биле дадени на управување ги сметале како да се освоени со копје. Единственото прашање што останувало отворено било: кој од дијадосите ќе успее да освои и задржи во траен посет? Сепак, се уште имало уште една тенка надеж за спас на династијата. Уште од 323-та стара ера, во градот Пергам живеел Херакле, вонбрачниот син на Александар Велики, кој веќе имал 17 години. Полиперхонт решил да истапи како негов заштитник и со тоа да го исврли Касандар од Македонија. Неговиот сојузник Антигон немал ништо против, па момчето, придружено од војската на Полиперхонт, тргнало на пат кон Македонија. Касандар ги пресретнал во областа Тимфаја, но ниту тој, ниту Полиперхонт не сакале да ризикуваат крвав судир, туку постигнале меѓусебен договор, а младиот Херакле бил убиен. Касандар конечно успеал да ја сотре лозата на Александар Велики. Откако Антигон не успеал да го совлада Селевк, на сите им било јасно дека овој неуморен државник, надарен со бескрајна енергија, ќе се обиде да ја надокнади загубата со победа над некој од другите непријатели. Не се знаело само кој ќе се најде прв на удар. Изгледа дека Антигон решил најпрво да раскрсти со Касандар, а за таа цел прво требало да се воспостават цврсти бази во Хелада. Тамошната состојба им погодувала на неговите планови и не само што се зголемила популярноста на Антигон и Деметрий, туку се јавиле и првите реакции против посадите и соработниците на Касандар. Се дури Касандар се соочувал само со локалното незадоволство, состојбата не била критична. Но Деметрий, кој пловел низ Егеот со голема флота, успеал да влезе во Пирејското пристаниште. Младиот Деметрий веднаш објавил дека доаѓа за да ја ослободи Атина од Касандар. Ова предизвикало воодушевување, пошто управникот на Касандар го напуштил градот, а Деметрий влегол во Атина. Во знак на благодарност, атинјаните им доделиле на Антигон и Деметрий такви почести, што нивните предци веројатно би се згрозиле од нивната екстравагантност и претереност.
Откако Деметрий успел да ја освои и Мегара, состојбата ескалирала. Но за среќа на Касандар, веќе следната година Антигон го повикал Деметрий да се врати во Азија. Стариот војсководец решил да го нападне Кипар, кој бил под власт на Птолемај од Египет. Деметрий ја презел новата флота што ја подготвил Антигон, се префрлил на островот и почнал да го обсадува градот Саламина. Птолемај со својата флота дошол да му помогне на градот. Деметрий сега добил прилика да се одмазди за поразот кај Газа. Под градските зидини почнала најголемата поморска битка во хеленистичкиот период. Птолемај претрпел катастрофа и одвај спасил жива глава, а островот и целата војска минале на страната на Антигон. Антигон еднокиот се нашол на врвот на својата моќ и слава. Се чинело дека е само прашање на време кога ќе успее да се пресмети со другите дијалози. Веднаш по битката кај Кипарска Саламина тој се прогласил за крал, а истата титула му ја доделил и на својот син. За да ја покажат својата независност и моќ, и другите дијалози се прогласиле за кралеви. Но сите тие, освен Антигон и Деметрий, посакувале само дел од големото кралство. Со овој настан, дефинитивно завршило распарчувањето на државата на Александар. Антигон сакал да ја искористи слабоста на Птолемај по тешкиот пораз, па решил да го нападне во Египет. Ако постигнал успех, не само што ќе обновил својата разнишена економија, туку ќе го отсечал Селев од другите дијадоси. Но дури ни Антигон, ни Деметрий не биле семочни. На патот кон Египет, нивната флота доживеала многу незгоди и претрпела големи загуби. Дел од војската дезертирал, а дел поминал на страната на Птолемај. Реката Нил била надојдена, а Птолемај успешно ги држал од брамбените позиции. За да ја избегне судбината што предходно го снашла гордиот Пердика, Антигон решил да се повлече. Од тој миг, па се до крајот на животот, стариот воин нема да постигне ниту еден позначаен успех. Напротив, обрачот околу него ќе почне да се стега се повеќе и повеќе. Веднаш по египетското фијаско, Деметрий го нападнал островот Родос со цел да ја отсече трговската врска на богатиот остров со Египет. Условите за мир што ги понудил Деметрий биле толку тешки, што островјаните решиле да се бранат. Иако го обсадувал градот две години без прекин, Деметрий на крајот доживеал неуспех. Подпомогнат од другите дијадоси, градот успеал да ги одбие сите напади. Деметрий набргу се префрлил во Хелада, каде Атина и Ајтолскиот сојуз ја обновиле војната против Касандар. Откако се појавил Деметрий, Касандар се повлекол до Термопилиите. Деметрий ја искористил приликата и повикал да се соберат во Коринт делегатите од ослободените хеленски градови. Целта била да се основа воен сојуз за заедничка борба против Касандар, а на чело на сојузот разбирливо застанале Антигон и Деметрий. Откако вака ги устроил хелените, Деметрий ја продолжил борбата против Касандар. Успеал да се пробие дури и во Тесалија, каде го освоил градот Фера. Положбата на Касандар станала толку критична што тој испратил пратеници за да преговара за мир. Но условите што ги поставил Антигон биле толку тешки, што Касандар решил да продолжи да се бори. Касандар сватил дека нема да може да излезе накрај со Деметрий, па повторно ги повикал другите дијадоси за заедничка борба против Антигон. Иако ниту еден од нив не бил под директна закана, на сите им било јасно дека ако падне Касандар, тие би биле следните на удар. Така била склучена четвртата коалиција помеѓу дијадосите. Прв на Касандар му се придружил Лисимах, кој владеел во Тракија, па секако би бил прв на удар ако падне Македонија. Потоа се придружиле и Птолемај и Селефак. Ако сакале да се надеваат на победа, сојузниците требало да ги здружат своите сили. Со таа цел во 302-та стара ера, Лисимах се префрлил во Мала Азија и почнал да ги нагризува териториите на Антигон. Кога разбрал за ова, Антигон ја извел војската од својата нова престолнина во Сирија и го потиснал Лисимах. Истовремено му порачал на Деметрий итно да се повлече од Хелада и да му помогне во Мала Азија. Деметрий бргу послушал, па сега и Касандар можел да му прати значителни засилувања на Лисимах. Лисимах вешто избегнувал судир со Антигон, се додека не дошле засилувањата од Касандар и додека не се појавил Селевк со неговата војска и со слоновите од Чандрагупта. До пролетта 301 стара ера, Селевк успеал да се обедини со Лисимах, а Антигон со Деметрий. Двете војски најпосле се сретнале кај местото Ипсос во Молазиска Фригија.
ако може да им се верува на изворите, во битката учествувале приближно 150.000 војници. Антигон имал 70.000 пешаци, 10.000 конјаници и 75 слонови. Сојузниците одговориле со 64.000 пешаци, 10.500 конјаници, 400 слонови и 120 бојни коли. Бројките веројатно се претерани, но нема сомнеш дека кај Ипсос се случила најголемата пресметка во историјата на Диадосите. Двете војски се построиле на вообичаен начин. Тешката пешадија била во центарот, а на крилата била распоредена конјаницата. Слоновите на Селев биле поставени во заднината, под негова лична команда. Деметрий заповедал со конјаницата на десното крило. Битката била отворена со пресметката на лесната пешадија, кусо време потоа. Деметрий извел жесток налет и успеал да го пробие левото крило на непријателот, каде се борел Антиох, синот на Селевк. Но како што често бидувало во неговиот живот, Деметрий не знаел да сопре. Понесен од победата на неговото крило, тој продолжил да ја гони разбиената конјаница на непријателот. Со тоа го оставил незаштитено десното крило од фалангата на Антигон, кој се наоѓал во центарот. Ова го искористил Селевк, ги поставил своите слонови помеѓу фалангата на Антигон и конјаницата на Деметрий. Во меѓувреме, на спротивното крило, Лисимах полека ги потиснувал непријателите. И така центарот на Антигон се наоѓал под се поголем притисок. Деметрий се обидел да се врати во битката, но веќе било предоцна. Стариот Антигон со сите своји сили се обидувал да го одржи центарот, надевајќи се дека син му Деметрий ќе дојде и ќе донесе помош. Но попусто. Последните негови мигови ни ги пренесува Плутарх. Многу непријатели удриле и на Антигон, па на некој од неговите луѓе му текнало и му рекол: «Кралу, на тебе одат!» А овој му одговорил: «А имаат ли друга цел освен мене? Ако ама Деметрий ќе дојде и ќе донесе помош?» На ова се надевал Кутриот се до крајот. Се обзирал на секаде за да го види синот, но најпосле паднал под непрестајните удари од копја, откако сватил дека се е загубен. Диодор пишува дека на Антигон му бил приреден погреб со сите кралски почести. Со неговата смрт исчезнал последниот од диадосите што се надевал дека ќе завладее со целата држава на Александар. За разлика од него, другите диадоси, по-прагматични и по-реални, претендирале само на еден дел од територијата. По битката победниците си ја поделиле територијата на Антигон. Лисимах го добил најголемиот дел од Мала Азија, се до планината Таврос. Селевк завладеал со Сирија, на Касандар му останале европските поседи, односно Македонија и деловите од Хелада, што можел да ги контролира. Иако не учествувал во битката кај Ипсос, Птолемај го искористил отсутството на Антигон и освоил делови од Фоиникија и Либан. Селевк решил да не интервенира против својот понанешен добротвор, оти тој не можел да знае дека токму овие области ќе бидат причина за повеќе беспоштедни борби, што неговите потомци ќе мораат да ги водат со потомците на Птолемај. И за миг се чинело дека политичката карта конечно се стабилизира. Државата на Александар била поделена на 4 кралства, со повеќе или помалку јасни географски граници. Касандар управувал со Македонија и Хелада, Лисимах со Тракија и најголемиот дел од Мала Азија, Селевк со териториите од Сирија до Индија, а Птолемај со Египет и делови од Сириското крајбрежје. Но се покажало дека дури и 4 кралства се премногу. Сега, откако го немало страшниот Антигон, дошол часот диадосите што останале да го свртат оружјето едни против други.